Студентите кои не можеа да си дозволат компјутер, лаптоп или таблет, а кои ќе им биде од голема помош во текот на студиите, конечно добија можност да стигнат до електронски уред. Околу 33.700 студенти го искористиле своето право и ги подигнале ваучерите кои ги обезбеди владата во вредност од 15.300 денари. Како што вели портпаролката Марија Митева, интересот е огромен, а мерката создава вистински резултати. Владата покажа дека инвестициите во знаење, технологија и млади се наш приоритет. А исполнувањето на ова ветување е доказ дека државата функционира во служба на граѓаните. Ја намалуваме дигиталната нееднаквост и ја поттикнуваме дигиталната трансформација. 11.500 студенти веќе успешно го искористиле својот ваучер и подигнале нов електронски уред. Од владата велат дека и понатаму ќе продолжат со следење на реализацијата на мерката. Како влада ќе продолжиме со следење на реализацијата и кај овластените трговци, кон обезбедување на постојана поддршка на студентите и подготовка на нови политики насочени кон дигитализација и модернизација на образованието. За оваа мерка од државниот буџет се издвоени 850 милиони денари за 55.000 студенти. Запишаните на прв циклус може да аплицираат најдоцна до 20 декември 2025 година на веб страната на услуги.gov.мк, а подигањето на уредите може да се изврши до 31 декември 2025 година.